пред да почнам со овој рецепт, морам да ги поздравам сите зависници од чоколада. Само напред, браќа и сестри. Овој рецепт го посветувам сите оние што се на диета, пошто е многу диетален, без шекер, врв рецепт за диеталните наги. Шолја и една четвртина од шолја, брашно. Такачка. Нутри булето. Четвртина од шолја. Третина од шолја, ако сакаш малку поише, бадеми. Унутри булет. Монтаж. Журка. Еј, нема зезанци со ова. Значи, малце претараш, догадаш брашно од бадеми. И тие, у брашното. Четвртина шолја какао. Четвртина шолја шекер, путер околу 110 грама. Препорачувам од фрижидер, подобро ќе паше на ова тест, рум екстракт околу една лажичка. Можеш ја дрмнеш флаша рум пред да почнеш со рецепт. Едно јајце. Раце. И спојуваш. Добиеш една смеса. Е, сега зависи каков путер користите. Значи, ако не е доволно масен, со доволно млечни масти, онда кога тесто захтева да му додадете уште лажица две вода. За може се спои. Тесто го сукаш за да се истенчи, а после можеш да си го лепиш, да си го надоградаш. Апде да му преш, шо сакаш можеш да му преш. Значи и да ти скине, као на мене у ситуацијава, немаш мука. Вака го носиш фрижидер, замрзливач, колку да се стегне? 20 минути, не поиш. Му се вракаш за 20 минути. Тарт спремен. Не го печам у фрижидер. Така. Тартија, така. Ја гужваш, како ти се договори. Да можеш полесно да оформуваш. Двеста степени, 13 минути. Касеролчето. На ингла. Пола шолја вода, шолја и пол шекер, ванила екстракт, малку помалку од лажичка. Кога ќе почне шекерот да добива оваква кафеавкаста боја, значи дека е спремен да му ставиш пола шолја млечна павлака, али што е најбитно, го тргаш на страна, му додаш пола шолја млечна павлака и мешаш. Враќаш панар ингла, па го тргаш, му ставаш 70 грама несолен путер. Враќаш пак на ингла и домешаш дека не се растопи путерот. И си уствари на 90% од спремен карамел. Тарт спремен. Го враќаш шурер на 2 минути, на 200 степени, со фен. Надвор, да си игра со другарчињата. Шо е најбитно за секој тарт? Мораш да го оставиш да се олади у тавчето во кое што е печен. И после ти е спремен за сите додатоци. Карамелчево, го сипам во тарчето. Вака намонтирано, го носиш да се лади, кога ќе се подолади малку, го цепаш у фрижидер, кратко, 10 минути. Имам денес специален гостин што ќе ми помогне емисијава, обожава да ја чоколадо, многу е активна на Инстаграм, мој голем поддржувач, Моника Потер. Господја Моника Потер. Што преш, Моника? Добро, да. Е, сега, пошто Моника е голем фрајер на Инстаграм, ќе ни го спремим приливот чоколадно за тарчето.
Ајде са моличе, со сирчето на ригла, пола шолја млечна павлака, ја ќе опројам тартот и заврши тука. Имаме 120 грама чоколада на коцкички, квалитетна чоколада. Што по квалитетна чоколада? Тоа полја тарт. Тартот спремен, као никогаш до сеја. Мирисни? Падни ли сме се. Пошо важиш за добар критичар на ресторани по Инстаграм, ја те пратам добри фотки, шеташ, готвиш по дома неш? Па да, ама не многу. Обично, и нам наријавам, и дома готвам, зависи. Знам да се сготвам. И шо ми да ти јаде, по градов си сретнала? Па, не знам, обожавам бургери. Опа, опа. Паста. Мој човек, ти нашиот бургер го пробали нашиот процент? Не, искрено бирам. Можеш да кажеш да. Добро, врте. Слушай, ова ви го починја више при краја со жистите. Претвори го таму, почни да мешаш и ја ма смислам за декорација и да ти измијам садови. Слушай, среќа што си имам рава да се делима, но по многу не вложувам енергија, ми иначе да сега имаш едно јако тепање да падне. Го измеша го да напред чоколаден ганаш. Мешај си слово, нека ти тече, ја мијам. Сипи го у средина, од не многу високо. И вака сега, мојиќе, јас си го ставам во фрижидер и после си кркаме заедно. Е, сега е моментот кога ти мораш да бидеш многу искрен со мене. Да не ме лажеш да кажеш фичо врска нема или фичо или падни унесе слободно, тука ми се паѓам цело време. Поели? Аха. Ајде. Ај прво ти, ај, сакам да ти видам фацата. Та-та-та-та. Ме лажеш? Врв. Не! Сега ти ви таму ја кај одведам, не се крие. Додам. Мора го раскомадаме многу јако. Виво, Марс. Врв. Загледаме. Чао.